Кардиохирургот доктор Жан Митрев е овогодишниот добитник на високото општинско признание орденот Свети Никола. Признанието го прими по повод празнувањето на патронот на Штип, светецот Никола, на свечената академија што се одржа во соборниот храм што го носи неговото име. Мене ми е посебна чест да ја добивам ова признание на општината како најголема признание за некој кој потекнува Штип или човек кој нешто направил. А не само за градот, него и пошироко. И, како што реков, тоа е посебно ми е драго бидејќи доаѓа од мојот град. Ова признание ќе биде потик за него уште повеќе да се вложува и да спасува животи. А тоа што го и самиот рече во наредниот период, неговиот тисар, каде ние ова година направивме асфалтен пат, може би ќе направи некоја здравствена установа. Празнувањето започна со изнесување и дефиле на светите литии по улиците на Штип и сечење на славскиот колач на градскиот плоштад со беседа на митрополитот Брегалнички господин Иларион. Инуко Митрев е осми добитник на орденот Свети Никола. Денешниот ден на светецот го слават и граѓаните чиј град го носи неговото име Свети Никола. Денеска е голем празник за нашиот град Свети Никола, посветен на нашиот светител Свети Никола, заштитникот на градот. Како што можете самите да се уверите, уште утринските часови имаше многу луѓе право во црковниот храм Свети Никола на литургијата и еве сме на градскиот плоштад во Свети Никола каде што се служи славскиот ручек. Како што вели житието на Свети Никола, се што допил се позлатило и се што рекло се остварило, денеска неговиот ден го слават три града во Македонија како свој заштитник.